За послушноста и подложноста. Многу голема работа е да си врзан со послушност, да се живее под поглавари и да не зависиш од самиот себе. Многу е посигурно да слушаш, отколку да наредуваш. Многумина се врзуваат со послушноста повеќе од потреба, отколку од љубов. Па таквите се секогаш незадоволни и често мрморат. Таквите никогаш нема да ја стекнат слободата на духот, ако со сето срце не се подложат поради Бога. Трчај таму или ваму, никогаш нема да најдеш мир, освен во понизната подложност под управа на поглаварот. Претпоставката дека на друго место е поубаво и промената на местото многумина ги измамиле. Навистина, секој сака да работи според своето мислење и повеќе се приклонува кон оние што се согласуваат со него. Но, ако е Бог помеѓу нас, тогаш е потребно поради мирот понекогаш да го напуштиме своето мислење. Кој е толку мудар за да може да знае се целосно? Немој премногу да веруваш во своето мислење, туку со задоволство послушај го и мислењето на другите. Ако твоето мислење е добро и сепак поради Бога го напуштиш, со тоа повеќе ќе напредуваш. Сум слушнал често дека посигурно е да слушаш и да примаш совет, отколку да го даваш. Може исто така да се случи сечие мислење да е добро, но ако не сакаш да се усогласиш со другите кога тоа го бара разумот или условите, тоа е знак на гордост и тврдоглавост.